3, 10 во 11:30 пред платото на економски факултет. Организираме еден вид на отворена забава за новите студенти, во кој што ќе имаат можност да се запознаат со ректорот, проректорите, со нивните декани на нивните матични факултети, да дознаат малку повеќе за активностите на универзитетот и обществената одговорност која што има универзитетот према град Штип и према нашата држава. Ке има неколку активности кои што ќе се случуваат тој ден, ќе оставам да бидат како еден вид на изненадување, затоа што се наменети за студентите, но и за помладите категории кои што може би понатаму ќе бидат студенти на Университет Гоце Делчев. Ги повикувам да дојдат бруцошите, да бидат дел во овој отворен ден, да станат дел од семејството на Университет Гоце Делчев и да се запознаат и со своите колеги, со своите професори.